Дали се сеќаваш кога прв пат се сретнавме? И кога ме гледаше, правејќи се дека не ме гледаш. И кога јас те гледав, како да не те гледам. И кога ти реков, тој што ќе го прашаш за мене, оно е за кого прашуваш. И кога потоа се држевме за раце, како живиот оган што се држи за огништето. Дали се сеќаваш кога се враќавме дома и кога пред да не наврне дождот ми рече падна првата капка, почетокот на поплавите. Доаѓа водата што е корен на секој корен, што е фитил во зрното, во икрата, во ципата, во која се подготвува светската експлозија. Дали се сеќаваш кога со едната рака работев, а со другата те хранев и те милував? И кога ти реков дека преградката и бакнежот не ја кажуваат ни половината од мојата љубов? И кога срцата ни крмеа и го заглушуваа светот? И кога ти ми рече, не знам што ми рече. И кога јас ти реков, не знам што ти реков. И кога она, што не можев да ти го кажам, беше меѓу моите зборови за станато. Дали се сеќаваш кога ја отвори вратата, покажувајќи ми колку е убав надвор денот? И кога јас ти реков дека и дома е убаво. И убаво е секаде кај што ти престојуваш. Ти рече, погледни. А мислеше, те гледам. Јас реков, гледам. А мислев, ме гледаш. Кога земјата се преобуваше, се преврзуваше, кога се беше јасно во јасното сонце и качунката на повисоко си ја качуваше воздишката, што беше несрекна само кога не е со тебе. Дали се сеќаваш? Тој што го праша за мене, оно е за кој се уште прашуваш. Наташа Петровиќ.